Зошто во криминологијата се користи отпечаток од прст? Овие луѓе се родени во ист ден, имаат исто име, но сѐ до моментот кога се осудени на иста затворска казна во иста поправна установа, не знаеле еден за друг. Збунети од нивната сличност, но и истите податоци, управата на затворот решила да користи отпечатоци од прстите на нивните дланки за да ги разликува и така настанала методата отпечаток од прст. Во 1903 година, еден човек по име Вил Вест бил осуден во американски затвор во Канзас, но било откриено дека веќе има затвореник во казнено-поправниот дом, чии идентификациски параметри биле речиси исти, а се викал Вилијам Вест. По истрагата било утврдено дека има двајца мажи кои изгледале многу слично. Нивните имиња биле Вилијам и Вил Вест. Тие биле доволно слични за да се идентификуваат како иста личност. Сепак, споредбите на отпечатоците брзо и правилно ја утврдиле биометриката. Според затворските записи објавени години подоцна, се испоставило дека Вилијам и Вил Вест биле идентични близнаци.